Животот од најстарите материјални траги на ова поднебје до денес се опфатени во монографијата „Струмица и Струмичко низ просторот и времето“. Монографијата, зад која стои тимот на Завод и Музеј Струмица, е сеопфатна и го прикажува развојот на културата и цивилизацијата во овој регион низ вековите. Да, значи, ова е плод на една долгогодишна соработка со сите колеги во нашата институција, кои што го дадоа својот придонес во издавањето на оваа, пред се, публикација, можам да кажам, каде што се опфатени најбазичните информации за градот Струмица од праисторијата, па можам да кажам слободно се до денес. Се работи за една публикација каде што се представени, значи, сите оние локалитети, односно историски настани поврзани со градот Струмица и со неговото окружување, затоа што насловот на оваа монографија е „Струмица и Струмичко низ просторот и времето“, значи опфаќа еден поширок регион, заедно со општините Ново Село, Босилово и Вељуса. И овде, како да кажам, представено сето она што на некој начин би било добро да го познава еден просечен струмичанец или просечен жител од овој регион. Промоцијата на ова монографско дело е закажана за вчетврток во Малиот градски парк. Промотори се историчарот академик Драги Ѓоргиев и поетот Никола Маџиров.